Поради ситуацијата со корона кризата, Министерството за образование и наука уште од почетокот на епидемијата ги задолжи основните и средни училишта за спроведување на онлайн настава, односно на учење од дома. За тоа како се одвива онлайн наставата во Средното стручно училиште Димитрije Чуповски во градот Велес, дознаваме од интервју направено со наставникот Александра Банева во ово училиште. На почетокот од разговорот, таа не информираше кои алатки ги користи за да реализира онлайн настава со своите ученици. За почеток, дали би можела да ми објасниш кои алатки, значи кои платформи и апликации ги користите за комуникација со учениците од ово училиште? Да, секако, најчесто онлайн наставата ја изведуваме преку Zoom или преку Classroom. Следно, Банева не информираше за начинот на подготовка на еден професор во време на корона криза. Детално објасни како се подготвува за час со своите ученици. Па вака, кога започна целата оваа ситуација, поборав од учениците да направиме мал состанок. Во заеднички договор заклучивме дека најдобро е часевите да ги одржуваме во денови во кои тие имаат регуларна настава. Па така и јас како например часот по патологија го имав во вторник и во среда. И исто така и во оваа онлайн настава продолжив да го одржувам часот по патологија во вторник и во среда. Околу онлайн часевите се трудам колку што можам да им го доближам материјалот на децата преку слики, преку шеми кои претходно ги подготвувам дома. Правам презентации со клучни работи, ставам повеќе слики, шеми и им ги прикажувам исто така на Classroom. Евиденцијата ја водиме преку електронскиот дневник, истото го правевме и претходно, додека за повторување и проверка на знаење најчесто ги користиме Classroom и апликацијата Zoom, каде што доколку повторувањето е на Classroom, им поставувам тест на учениците кој што претходно е закажан, од кој ќе го поставам тестот, имаат од 20 до 30 минути истиот да го решат и повторно да го прикачат на Classroom заедно со одговорите. Искрено сум задоволна од одговорот на учениците и од нивната соработка. Наставникот Банева ни објасни дека покрај успешната комуникација со учениците, тие реализираат без никаков проблем и комуникација меѓусебно со колегите, како и директорот на училиштето Димитрije Чуповски. Момент кој е од особена важност е тоа што Банева всушност своето средно образование го завршила токму во ово училиште. Во следниот дел од интервјуто, таа им испрати порака на идните средношколци. Јас сум ученик од ова училиште. Никогаш нема да ги заборавам деновите поминати како ученик во ово училиште. И на идните средношколци би им препорачала да одберат стручно и професионално училиште, да одберат место каде што се чувствуваат слободни, исполнети, место каде што се цени креативноста и иновативноста, а тоа е точно Димитрije Чуповски од Велес. Јуни месец е резервиран за уписи. За тоа кои датуми ќе бидат уписите во Средното стручно училиште Димитрije Чуповски од Велес, открива директорката на ово училиште Маја Хеско. Значи остануваат термините кои што и досега беа пропишани од Министерството во конкурсот, значи 15 и 16 прво пријавување, 24 и 25 јуни второ пријавување и третото пријавување 28 јуни, исто така. Затоа што првиот упис е рок, има 3 пријавувања. Потоа продолжи со тоа што директорката ги објасни секторите со кои што располага ово училиште. Нашето училиште располага со повеќе струки или сектори, така се сега поново наречени, и повеќе профили или образовни квалификации, прилично атрактивни и барани од основците, па и од воредните ученици. Значи, во секторот хемија и технологија годинава имаме две паралелки. Едната паралелка е прехранбен техничар со 4 годишно траење. Другата паралелка е месопреработувач со 3 годишно траење. Во сектор, исто по една паралелка се, во секторот здравство и социјална заштита имаме 3 паралелки и тука една паралелка медицинска сестра, една паралелка фармацевски техничар со 4 годишно траење се овие две и една паралелка болничар неговател со 3 годишно траење. Значи тоа е секторот здравство и социјална заштита. Во секторот услуги, лични услуги,
имаме една паралелка, тоа е козметички техничар, која што исто така е прилично актуелна и барана. Директорката Маја додаде дека техничарот за заштита на животна средина е нов сектор и е единствен во Македонија, а го имаат во училиште, при што истакна дека оваа година втор пат ќе го реализираат истиот. Документите за упис се исти како и секоја година, но директорката Хеско нагласи дека голема улога, односно носат дополнителни поени, освоените дипломи на надпревари по предмети карактеристични за соодветниот сектор. На крајот од разговорот директорката објасни што нуди училиштето Димитрија Чуповски, а го прави поразлично од сите останати средни училишта. Значи е стручно училиште кое што нуди широки можности за стекнување на квалификации, кои што им обезбедуваат сигурна иднина, нели, или планирање на својот кариерен развој пошироко во животот. Интервјуто со наставникот Александра Банева може да го проследите веднаш по вестите.